Да ли знаевте дека милиарди евра се трошат секојдневно за промоција на производи и услуги низ целиот свет? Со Лајконет, вие можете да добиете дел од овој неверојатно потенцијален пазар. Лајконет е глобална маркетинг агенција, која успешно функционира во преку 50 земји ширум светот. И веќе има водено повеќе од 500.000 фриленсери на нивниот пат до успехот. Благодарение на нашето неверојатно партнерство со MyWorld и нивната светски водечки Benefit Program, ние можеме на нашите Лајконет маркетери да им обезбедиме уникатна можност да профитираат од дневни трошења и нивните трошоци за промоција. Многу е лесно. Се што треба да направите е да зборувате за производи и услуги и да бидете платени за секоја продажба. Можете да воспоставите свој бизнис со препорака на потрошувачи, трговски партнери како и други фриленсери. Можностите се бескрајни. Колку сакате да заработите секој месец? 500 евра, 5000 евра или дури 50.000 евра? Тоа секако зависи од вас. Во што повеќе продажби учествувате, толку повисоки ќе бидат вашите заработки. Се е возможно. Ние ќе ви помогнеме да ги постигнете вашите лични цели со тоа што ќе ви обезбедиме голем број на алатки и услуги кои ќе ве водат на вашиот пат до успехот. Колку ќе ве чини оваа животоменувачка можност? Апсолутно ништо. Па што чекате тогаш? Започнете веднаш, денеска, бесплатно.